нормална, ти да си нормална, нема да му викаш на синот те убил. Е, дојди да земеш паре, оди. Леле. У гаќе оди да го најдеш. Е, па ајде, стварно више преку. Болна тема. Ајде. Е, е. Со маца, можам и да се женске. И они би дале пичку да постигнев некој цилј, да. Значи, ти не е до тебе, до женске. Ти мислиш дека маца е лесна жена. Кој? Маца е лесна жена. Општо, брат. Типичен селјак, луѓе, типичен селјак. Ама што сега ја ти давам одговор, мислење, гледај селјак, добро. Може ли добро? Значи ти доаѓаш овдека, за што? Куде? За овдека. За шоу. За шоу. Ако може од овој нешто да ме види некој, да снимамо рекламу, да биду виден. Па не, а чекај, добро, а зашто паре траиш паре? Затоа што човек гледа, има пуно публику. Онда, зашто траиш паре онда? Кој тражи паре? Ти си тражи паре. Па он кажа ќе ти дали да теми, виж која превртаљка, луѓе, која превртаљка? А што сум превртаљка, бе? И Витко кажа ќе бидеш виден, ќе имаш повише гифтови на TikTok, не е само бенефит за Која превртаљка? Тоа е Влеготе на Киксите. Да, ти кажа. Бе, ова е за секого овде реклама. Не, па што? Лигуш, добро, бе, маче, тоа е тој. Влезите на Киксите преку Safari или преку Google, kick.com/ritko motherfucker. Kick.com/ritko motherfucker. Преку Google или Safari. Не знам дали се На Киксите, ајде. Дали те тој под број еден, воспитание од мајку ти, ама каква мајка, таква сега син. А ти, Маца, каква мајка имаш? Кажи, Маца, најдобро, најболјо на свет. Куде е мајка? Секој ми беа сигурно мајка ми. Најболја на свет. Најболја на свет. И па добро. И за мене може најгора, најголема курва, за мене па најболја мајка ми. И за Ивка негова, и он не збори с мајку му. И моја мајка. А зашто му викаш курва ако е тага? Кој? Зашто ме изнервирава фекат? Ја ти викам у гаси 8 сата. Колку и да те изнервира мајка, можеш да му кажеш. Како не, што све искрено накажа неистина за мене. Како можеш да му кажеш умри ако го толку сакаш? Кој? Па гледаш, у тој момент те доведува до лудило, да се јас самоубију. Е, па доваѓа ми да се самоубију од нели постаци, како се понаша. Ти му викаш курва, ти му викаш умри и она. Сама кажа дека не е добро да брани она кад некој некога сака. Е, па ја нума го сакам и после толку време да сам бија среќан, бија сам тужен, ништо не ми било битно, не ми бија битен живот. Значи, луѓе, да не се разбереме погрешно, значи, секој кој што дојдол овде,